10 видеа во кои се прикажани различни активности: јавање коњи, возење велосипед, параглајдерство, нуркање низ различни локации во земјава, а кои може да бидат на располагање на туристите, изработи Агенција за промоција и поддршка на туризмот со Швајцарската агенција за развој и соработка во рамки на кампањата „Дома си е дома“. Целта на овие видеа е мотивација на домашните туристи да ја откријат својата омилена дестинација. Директор на Агенцијата за поддршка на туризам Љупчо Јаневски на денешната пресконференција истакна дека за десетина дена во снимање на овие прекрасни 10 видеа се поминати околу 4200 километри и 160 часовен теренски работи. Во видеата, појасни директорот, се прикажани околу 30 дестинации во кои што има над 80 атракции, дел видени, дел можеби не. Исто така и 28 градови, градчиња, села, населени места кои што доколку се посетат, државата можеби ќе се види на еден поразличен начин.